Од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој информираат дека сите земјоделски стопанства кои поднеле барање за финансиска поддршка за 2021 година, од денот на поднесувањето на барањето до сега, ако имаат промена во бројот на банкарска сметка, промена на адреса на живеење или телефонски број за контакт, треба да извршат промена во електронскиот систем во кој е поднесено барањето. За да извршат промената, потребно е да се логираат на веб страната на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, во десниот горен агол да кликнат на иконката „Директни плаќања, електронско барање“. Откако ќе се отвори системот, потребно е апликантот да се најави со корисничко име и пасворд кој ги користи при пријавување и користење на финансиска поддршка во земјоделството, односно субвенции. Лицата кои имаат потреба од промена, односно ажурирање на податоци, а им треба помош за да ги ажурираат податоците во електронскиот систем, може да се обратат во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Од агенцијата апелираат до сите корисници на финансиска поддршка во земјоделството да направат увид во податоците кои ги имаат оставено со цел да обезбедат точни информации за исплата на средства по програмата 2021.